Неколку стотици мигранти, вклучително и деца, се собраа на границата меѓу Србија и Унгарија за да бараат да им биде дозволен влез во земјите на Европската Унија. Завиткани во ќебиња или вреќи за спиење, многу мигранти го блокираа граничниот премин Келебија, пошто тој беше затворен за сообраќај. Десетици деца извикуваа „Отворени граници“, додека некои носеа транспаренти „Ние сме бегалци, не криминалци“ или „Бегаме од војна, а не од глад“. We are like live in forest in the street, and the people coming here because all the border they are closed, and we don't know how can we live here, and we ask all the human rights and organization to come here to see the people here, to see the kids, to see the women, to see the pregnant. They are living. How can they are live? We ask and we ask European Union to open the borders. Неколку илјади мигранти се заглавени на Балканот, барајќи да го продолжат патот во поразвиените земји во Западна Европа. Унгарија подигна две жичани огради на границата за да го спречи нивниот влез. Повеќето мигранти во Србија, кои со месеци минуваат во камповите, се обидуваат и по неколку пати да ја преминат границата. Тие честопати се потпираат врз шверцери за да им помогнат да преминат во Унгарија или во Хрватска, кои се членки на Европската Унија. Унгарија неодамна објави дека се зголемува бројот на обиди на мигрантите за илегален влез во земјата. My message is listen to us. We just want to have a peaceful life. We are not going to cross the border to have money from the European Union. We want to work. We want a better life to our children. Деновиве, унгарските безбедносни органи пукале како предупредување кога неколку десетици мигранти се обиделе да влезат во Унгарија. Повеќето мигранти доаѓаат од земји како што се Сирија, Ирак или Авганистан. Стотици илјади поминаа низ Балканот во 2015 и 2016 година, кога околу милион луѓе влегоа во Европа.